Знаев, затоа. Теа, кажи ми колку вечерва чини твојот аутфит? Ај од патиките да почнеме. Патичињава се бас, не знам, нешто 120-30 евра. Трениркава ми беше поклон од Панчо за некој роденден, така да прайслес. Накито, талкава е од татко ми, исто е прайслес. Ова нешто јас сум си купувала, така да не знам. Искрено појма немам што колку пари е. Еве, паѓот што има премногу. Обеткиве ми се од Лара за роденден, значи тие за прайслес, леле, пола естрада мене ме облече. А ланчево е од снимањето на спотот за Амаилија, значи тоа е прайслес, и од Чаптер, поздрав до нив. И што ми остана? Чантичкава е Лиуџо, не знам колку беше искрено, нешто околу 250 евра, плюс минус. Динев, колку чини твојот аутфит вечерва? О, ајде, да почнеме од каде? Од телефонот у рака. Ајде, телефонот. Телефонот ми е подарок, ама е доста скап, мислам дека околу 90 и нешто илјади денари. Кошулкава, мислам дека 1800 од H&M. Накитот ми е од Коларете подарок. Панталоните ми се подарок од H&M уште пред 3 години кога се Све си у подароци. Купуваш ли ти нешто уопште? Не, така штедам. Протезава колку ти чини? Протезата со попуст е, значи не. Знаев, затоа. Добро. Протезата не ми е као целосно фри, ајде. Си е. Океј. Леджит. Да, протезата исто беше доста скапа, мислам дека околу 95.000, oh my God. Чорапите не знам од кај ми се, а патиките јас си ги купив. Значи 50 евра, не, извини, грешка. Поскапи се овие. Да, 150, сори. А саатот? Е, и часовникот ми е подарок од Samsung. Инаку и ова е подарок од Samsung, ама не знам колку е часовникот. Преблагодарен за секој подарок. Евче, кажи ми колку вечерва чини твојот аутфит? Не нешто премногу скапо, искрено. Чизмиве ми се околу 2500, така нешто од Бершка. Накитов ми од Бершка. Фустанчево е, не знам од каде ми, искрено, околу 2000, 3000, исто така. Јас сум најскапоцена, уствари, од целиот аутфит. Е, така и треба да биде. Фала ти. Марша, кажи ми колку чини твојот аутфит? Не знам, симпл, едноставно, ова е Зара, ова е исто Зара, ова е валјда 1500 денари, брат, фармерките валјда околу 2000, патиките стари се 100 евра, испокинати. Можда саатот е малце поише, саатот е кварц, Tissot PRX, мислам дека околу 500, 600. Имаме, брат, ланчево ти ме натера да го извадам, иначе не ми се гледаше, да. 14 карати, валјда околу 200, 300 евра. Ова ефтино е среброто, мислам дека 50 евра. Чаша вино е прайслес. Поздрав до Матеј, со среќа Арт Рум и тоа е тоа.